Добро познатото име е едно од највлијателните имења во музичката индустрија, на кој Штипјани се горди. Низ времето, многу хитови поминале под негов ракопис. Музичкиот композитор Мирче Кикеритков со своја промоција на неговото дело «Вангелија», кое представува дело кое е прво печатено од многуте кои се уште немаат промоција. Низ ова дело, Кикеритков не сака многу да открива за тематиката, бидејќи тоа сака да го остави на читателите. Поминувајќи низ период во кој живееме, Штипјани со ова дело, а и наскоро, како што најавува Кикеритков, ќе следува и стендап комедија, која можеме да очекуваме наредната година. Благодарен за сета подршка од неговото семејство, пријателите и кругот на пријатели за издавање на ова дело, како и на нашиот медиум за одвоеното време и внимание. Прво да ви се заблагодарам на вас како медиум, Емнет, што вака ми посветивте внимание, што се вели. Сега јас не знам дали да зборувам литературно или да зборувам на штипски, затоа што на промоцијата на еве на книгата на Евангелија зборевме штипски, затоа што и текстот е на штипски. И јас се обидов, така ми дојде една идеја, се обидов да направам нешто да напишам на штипски прозно. Мислам досега сам правил текстови, мислам, песни, музика, текст, едно друго. И така ми дојде една идеја да направам една прозна работа, што се вели, на штипски. Оние што имат прочитано, коментарите са затоа што темата е многу слободна, не малку, него многу слободна, и коментарите са во главно позитивни. Е сега, како да кажам, значи, во книгата не би сакал многу да откривам, затоа што е книгата мала. Покрај ова дело има и други хартии кои се уште не се познати на јавноста. Ова дело сепак мами љубопитност кај Штипјани. Јас имам напишано, ова ми е фактички четврто дело, кое што е прво објавено. Досега не сам објавувал прозна литература. Имам напишено еден расказ, незавршен. Потоа имам еден есеј за зборовите, кој што така го читавме, овие моите членови на поетскиот театар го презентира пред ученици на литературни конкурси, награди литературни читања во Домот на младите. И имам напишено еден драмски текст, кој што беше фактички како радиодрама за членовите на мојо поетски театар, ама тоа беше малце поодамна и го се вика Патот кон сонцето. Тој текст го презентиравме на УГД FM, на радио на универзитетот. И ова ми е четврто, а прво печатено. Задоволен од промоцијата, но и со надеж дека оваа ситуација ќе се промени, па на штипската публика да биде презентирани комедијата за ова дело, изјавува Кикеритков.